од локалната самоуправа на Кочани реагираат на сообщението до јавноста што го упати председателот на Третата фудбалска лига Исток Владо Андов, а во која се тврди дека без финансиски средства што претежно се обезбедуваат од единиците на локалната самоуправа од источниот дел на државата, не можат да се организираат фудбалските надпревари во лигата. Во писмениот допис се вели дека Општина Кочани уредно ги исплатила парите кон третолигашот Осогово. Средствата за првото три месечи од оваа година, што се наменети за фудбалскиот клуб Осогово, а одобрени од Советот на Обштината, уредно се исплатени. Обштина Кочани нема никаква вина што фудбалскиот клуб не ја уплатил котизацијата, затоа што од предвидените 950.000 на клубот му се исплатени 230.000 денари, согласно правилото за исплата на една четвртина во секое три месечје. Исто така, и за одржување на градскиот стадион Никола Мантов се исплатени уште 100.000 денари или вкупно 330.000. Тоа значи дека до 31 март годинава Општина Кочани нема неисплатени обврски кон градскиот фудбалски клуб Осогово. Исплатата на средствата за следното три месече е до 30 јуни и таа ќе се реализира без проблеми, бидејќи до тогаш председателските избори ќе бидат завршени и ќе можат да се исплаќаат пари од буџетот кон буџетските корисници, стои во писменото известување од Општина Кочани.